Заради тоа зголемена тежина на колото, не да ни клапне веќе. За каде? За Братство. Сега во работа, тој нема некоја тежина, нема. Ако нема тежина, па ќе земеш на цела површина. Ајде, ќе поминеме да видиме. И дај овие стакла што се, дај нека се сменат, решетки нека се стават. Што вакви прости решетки, што не направите решетки кои што треба? За каде решетки? Е, па овде стаклава што се искршени. Види, од арматура сте ставиле, арматура колку е? 5 квадрати. Ајде нешто како што треба, мрежа стајте. Во 2012-тата извршивме целосна реконструкција на основното училиште Братство во населбата Тафталиџе 2. Таа инвестиција не чинеше негде околу 1 300 000 евра и тогаш ги променивме и нов лим ставивме на крововите над училниците и ходниците, меѓутоа остана нерешен кровот на спортската сала. Таа, за жал, веќе протекува и од тие причини сега вршиме замена, односно ставаме нов лим на спортската сала во основното училиште Братство, со тоа што исто така да се направи заштитни мрежи, заштитна ограда за овој дел кој што е, што се стаклата, гледате, несовесни граѓани кои што ги кршат овде со камења и така натаму. Се со цел да имаме поголема безбедност на учениците. Гледате дека и дворот е ограден не само со надворешна ограда, туку и внатрешна, затоа што претходно постојано ни беа кршени прозори, постојано се влегуваше, се крадеа компјутери. Откако се ставени овие огради, мали огради околу училниците, ние од тогаш немаме проблем во ниту едно училиште на територија на општина Карпош.